Одлуките на судот се засноваат исклучиво на почитување на законските процедури, а не на политички или етнички интерес, изјави претседателот на Уставниот суд Дарко Костадиновски, осврнувајќи се на реакциите за случајот со именувањето на улиците во Тетово. Тој рече дека институцијата не може да легитимира одлуки донесени надвор од предвидените процедури, бидејќи таквиот пристап би создал опасен преседан за сите општини во државата. Тој ги отфрли и обвинувањата дека постапува врз етничка основа, потсетувајќи дека во претходните случаи судот донел одлуки во корист на општини каде што законските процедури биле почитувани. Многу често ме квалификуваат како антиалбанец. Јас во тоа соопштение посочив два примера за улиците и во град, и училиштата и во град Скопје, и во Чаир. Е, како тогаш Уставниот суд рекол, не поведува постапка? Зашто? Затоа што е запазена законската процедура. Тогаш што сум бил, проалбанец? На еден од тие предмети ја бев судија известител. Што бев тогаш? Проалбанец, ама сега за Тетово сум антиалбанец. Апсурдно, бесмислено. Костадиновски изјави дека критиките и нападите кои доаѓаат од политиката и одредени државни институции кон судот ги гледа како показател дека институцијата правилно ја извршува својата уставна мисија. Нападите од политиката и од некои државни органи кон Уставниот суд ги сметам како комплимент за работата на судот. Штом тие се нервозни, значи ние добро си ја работиме нашата работа. Говорејќи за укинувањето на балансерот, Костадиновски оцени дека одлуката не ги нарушува уставните права на граѓаните, туку отвара пат вработувањето во администрацијата да се заснова на професионалност и почитување на уставните принципи.